Што станува со ДДВ-то за намалување на електричната енергија? Дали и каква ќе биде оваа мерка со оглед на фактот што се уште регулаторна комисија се нема произнесено за евентуалното зголемување на цената на електричната енергија, бидејќи компаниите веќе имаат доставено барање за зголемување на цената? За да се амортизира овој ценовен скок кај најголемиот енергенс, кој повлекува многу други зголемувања на продуктите, како ќе одреагира владата? Дали оваа мерка е популарна и дали е предвидена во ребалансот? Прво, ова е одлично прашање и се работи за сериозна тема. Зошто? Затоа зашто прво електричната енергија е енергенс кој што сите го користат, како домаќинствата, така и стопанството. Второ, добро и од еден друг аспект, а тоа е дека ние се наоѓаме во посткризен период, а во секој посткризен период, особено после вакви кризи, какви што имавме во 2020 година, крајот на 2019, 2020 цела година и првиот квартал, 2021 година, секогаш после такви периоди, кои што се периоди исполнети со дефлаторни влијанија врз цените, следува период на инфлаторни притисоци врз цените. И доколку ги погледнеме извештаите на Министерството за економија, например, на Германија, или на Министерството за труд и економија на Соединените Американски држави, извештаи кои што ја редовно ги следам, тогаш и кај НИФ може да се примети дека постои притисок на базичната инфлација над 4%, и тоа особено на прехранбените производи, на енергенсите, како и 10-кратно зголемување на транспортните трошоци. Што се однесува до електричната енергија, цената на електричната енергија одредува регулаторна комисија за енергетика. Таа има своја методологија, јас сега не ми навлегувам во објаснувањето на методологијата, бидејќи ќе направиме практично киднапирање на емисијата. Меѓутоа, секој од учесниците во формирањето на цената, од незиното производство, дистрибуција до наплата кај граѓаните, учествува со одредени своји трошоци и со своја маржа. При тоа, нормално, со 18% учествува и ДДВ-то во таа финална цена. Она што можам во моментот да ви го кажам е дека во моментот кога регулаторна комисија за енергетика ќе објави новата цена на електричната енергија, тогаш се разбира дека и владата, согласно со цената која што ние не знаеме во моментот која е, бидејќи има барања на компаниите кои што учествуваат во ланецот на производство и дистрибуција на електрична енергија, ги има доставено до регулаторна комисија, кога тоа ќе биде направено, владата, како и во изминатиот период, ќе донесе правовремен и вистински потек во однос на незиниот дел на учеството во цената, а тоа е данокот на додадена вредност, кој што исто учествува во формирањето на цената. Финална, кај потрошувачите. Значи, се размислува на овој потек, значи, намалување на ДДВ-то, значи, сите, од 18 на 5. Сите опции се отворени, согласно со калкулации. Вие кажавте 18 на 5. Да. Меѓутоа, треба да покажат калкулациите. Дали е 18 на 5? Може не е 18 на 5. Треба да ја видиме цената и да видиме во однос на тоа како ќе треба да реагира владата.